Абе, стварно, како овие античкиве Македонци не предвидеа дека вода ќе избие на плоштад, еј? Мислам, да предвидеа, можеа да турат уште некој споменик од Моби Дик, Капетан Немо, Малечката сирена, Рибарот Климе. Кој да е, шо има контакт со море. Знаете која е разлика помеѓу грчка и македонска трагедија? Па оваа грчкава трагедија се заснова на мит, а македонскава на мито и корупција. Многу ми се свиѓа една дефиниција за корупција, вика: корупција е власт плюс монопол минус транспарентност. Е, ние имаме власт, а имаме и монопол. Е, на пример, да кажеме, монопол е Топлификација. Добро де, ама до скоро беше, нели? Топлификација, Топлификација, ти си порнограција, алчна си за пари од млади и стари. Џабе против тебе петиција, лоша си ко шпанска инквизиција. Инкасантите твои се легија црна, ти влезат ли дома те дерат ко срна. Ако се криеш, те палат на клада, не чекај помош од оние во влада. Е, Топлификација, Топлификација, злосторничка си организација. Бедните за тебе се таргет или мета, од тебе владата корумпирана цвета. А има уште еден монопол, не знам дали сте слушнале за него, овај ЕВН. И нели изгорени ние малите луѓе на оваа држава од овие монополи, а нема кој да те заштити. И нормално, шо му преостанува на малиот очаен човек, освен да колне како баба наместо да опцуе ко маж? Па ја така смислив една клетва и се надевам дека многу брзо ќе ги стигне овие два монополи. Вака иде. Црна се чума зададе, магаре диво да ви го кладе. И ваши мајки, сестри и стрини да облюбат црни беркширски свињи. По куќи да ви шетаат голи црнци, за лепче да продавате стари грнци. Да даде горнион да се греете на свеќи, ноќе да спиете во јутени вреќи. Светлина правете од кремен камен, на најбедниот клошар да не сте му рамен. Ако сте темплари црни или масони, да не куртулите од хемороиди и од тампони. А ако сонувате ритуали, пентаграми и пирамиди, да ве мочам сите од ќерамиди. Тоа е тоа. Кога власта ќе застане зад корпорациите и само зад корпорациите, шо имате? Фа, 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 фала си ми ти, фала ти. О, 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 о. Фашизам. У превод. Сите политичари се, значи, исти. Сите. Има една работа што е заедничка за ВМРО и за СДСМ. Нашите пари. Затоа, кога ќе избањате наш политичар, знаете ли што ќе добиете? Чист криминалец и нечиста вода. Ова, ама не се сите уствари исти овие, мислам, партииве. Овие сеа што се на власт се пофиниве од овие претходниве што беа. Многу пофини се, бе. Они не крадат. Они само градат. Весна кога го стави, мислев ќе седнеш на него и ќе продолжиш насмеано. Здраво! 3 години немала секс, луѓе. Мислам, не да ве замишља голи, ве соблаќаше уште на врата, ондека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа, у пичку материну, темно. Кого да замислам, у пичку? Видов една баба седи, уау, у прв ред. Одлична работа. Да. Стендап. Пичку матер, што курбарам овде, а? Овде ми почна све. Прв пат на концертот на Игор Џамбазов, кога ја пласирав онаа реченица, „Да не сметаме“. Не, пошто стварно, ако сметаме, да си одите. Да не се брзате некаде. Сакате да си играме куча? Сакаш со тебе да си играме куча? Знаеш како се игра куча? Еден ќе биде таткото, друг ќе биде мајката. Ти што сакаш да бидеш? Мајката? Е, па ајде сега мајката малце да му го пуши на таткото. А после тоа дојде една манифестација Златна биба мура на популарноста, или Баба Мира, како јас сакам да ја кажам, и се заредив некаде 7-8 години, и после тоа 7-8 години не правам стендап, и на овие години омилен стендап ми е кога ќе ми се случи од овдека надоле. Кога другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од сабајле. Јас се будам, он ме буде. Значи, е, стани, брат, стани, брат, стани, брат. Сега ја му викам, брат, брат, брат. Дедо ми викаше порано, сине, вика, кад беше млад имаше кур за две жене. Сега имам кожу за два кура. Ај на мочање. Него ме потсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој се избањкал исто недела, знаеш, кога си ги наоѓаме маиците од лани и џемперчињата. И седнал покрај тоа, знаете зошто имале жар порано, нели, старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и гол и му се напекле јајцата на дедето. Еп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Би. Се враќа назад, пак седна, пак, баб, жешко жар. Еп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зошто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, дига овој, тргање на по скали, овој на трета скала да беси глава, овој, не, не, џиш, џиш, џиш. Џиш, ама не од Џамбазов Игор шоу, тама работа. Ја, во мое време стендап беше, да ми извините, кур и пичка. Искочиш на сцена, ќе кажеш кур, ка, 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 сви се убија. Кажеш пичка, некој ќе се посрами малце. Сега гледам, ништо не се зменило. Вечерва е феноменална. Еден бугар ни зема награда. Екао! Охриѓанец исто најдобар. Абе, лесно име на нив, како зборат, море, што ти е само да излези на сцена, море, шо прави ти? Море, ќе ти има мајка да пичка, море, шо прави, ама? Смешно само по себе. Ја литературно морам да си исцепу да ве насмеи. Абе, грсто ли ќе го отвори? И имам една песна за тебе. Ех, да беше жена деснава, шо ќе беше, брат. Зашто сите мажи вака спијат, знаете ли? Па ова им е најомилената женска во животот. Како своја рука што ќе те погали, ни една рука не може да те погали, бе, луѓе. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате со леву, како со туѓу. Како туѓа рука, брат. Малце е геј, пошто е мушка рука, у пичку мати. Ама нели е тој малце геј, бе, сам кад си правиш? Многу ми е геј, стварно, извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо. Така ли? Пу. Tomorrow. Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ми. Мала, мала.